Одлично прашање. Кога зборуваме за приоритетите на криминалитетот, ова што денеска презентирав за Битола, тоа е тенденцијата на ниво на државата. Значи, да, секторот за внатрешни работи во Битола има огромно намалување на криминалитетот, реков, кој се движи околу 25% во споредба со минатата година. На ниво на државата имаме намалување на вкупниот криминалитет за 11%, а ефикасноста се зголемува за 4%. Еден од приоритетите на МВР е секако недозволената трговија со дрога и со оружје. И тој приоритет е насочен во сите сектори за внатрешни работи. Постојат два вида, би рекол, на криминални активности во делот на трговијата со дрога. Тоа е организираните криминални групи и оние кои што се занимаваат со меѓународен транспорт на дрога или на оружје, и секако уличните препродавачи. Во овој период можеме да кажеме дека имаме извонредни резултати. Минатата година ја завршиме 22-а како година со најдобри резултати во делот на трговијата со дрога, спречувањето. Оваа година имаме уште подобри резултати од тие што беа минатата година. Огромни количини на заплена на дрога, пред се марихуана, кокаин, хероин и амфетамини, кои што исто така се запленети во една поголема количина. Сакам да истакнам за неколку заеднички акции, меѓународни акции кои што ги работевме, беа по информација на Министерството за внатрешни работи, односно на нашите служби, едната со Грција, а втората со Албанија, која што ја работевме преку СЕЛЕК, тоа е иницијативата заедничка за борба против организиран криминал на Југоисточна Европа. Сите заеднички успеавме да во неколку обиди заплениме над 100 килограми кокаин на грчкото пристаниште, заедничка акција со грчката полиција, или пак исто така над 130 килограми кокаин во Албанија, исто така по информација на македонските полициски службеници. Инаку, пресечени се многу меѓународни канали, исто така и огромно количество на оружје. Еве како потврда за ова што го говорам, за таа некомпромисна борба или неселективна борба која што имаме, говори вчерашната акција која што спроведовме на територијата на ОВР Струга. 23 криминалци кои што учествувале, меѓу кои што еден од Охрид, сите останати беа од Струга и еден албански државјанин, преку едно истражување криминалистичко, подолго време беше следена таа група која се занимаваше со трговија со дрога и со оружје, меѓутоа и со насилства, и имавме вчера успешна акција што праќаме директна порака до секој еден што се занимава со криминал дека во Македонија тоа нема да се толерира, а порака до секој граѓанин дека безбедноста ќе биде на највисоко ниво, така како што заслужуваат граѓаните.